Зијадин Села или Арбен Таравари, кој е сега лидер на Алијанса за Албанците. На четвртиот конгрес на крилото на партијата, предводено од поранешниот лидер Зијадин Села, е донесена одлука со која се разрешува актуелниот претседател на партијата. На негово место повторно е избран Села. Централното собрание е органот кој одлучува и донесе иницијатива за одржување на конгрес. Затоа сме денеска, за да го почитуваме тоа што е пишувано во статутот на партијата и денеска конгресот одлучи со 591 гласа за, за да се разреши претседателот на партијата, господинот Арбен Таравари. Иницијативата за разрешување на Таравари беше од Централното собрание на партијата, кое пак токму Таравари го отповика во петокот на неговиот четврти конгрес и го разреши Зијадин Села од претседател на ова партиско тело. Па така, во два дена се случија два четврти конгреси. Резултатот е: разрешените ги разрешија разрешените. Иако од страна на Таравари беше обвинуван дека го крши статутот на партијата, Села вели дека нема ништо спорно во денешниот негов избор, бидејќи гласало мнозинство од членовите. Јас единствено што имам направено е сум го свикал собранието и во статутот стои дека правото за да се свика собранието го има претседателот на собранието и двотретинско потписи ако се соберат од страна на членовите на собранието. Ако тоа е кршење, мислам дека господинот не знае што е статут и не знае што стои во статут. Во партијата која е дел од владеачкото мнозинство, од поодамна се нишаат носечките столбови, а дополнителен земјотрес предизвика приклонувањето на Таравари кон опозициските партии. Тој вчера потпиша и декларација и со опозициските партии заедно формираа коалиција во пресрет на претседателските и парламентарните избори.